Штипскиот огранок на Социјалдемократскиот сојуз денеска во пресрет на најавеното присуство на премиерот Христијан Мицкоски и отварањето на фабриката Магна, денеска на прес изнесоа дека тоа е сепак инвестиција од 2023 година, уште од времето на владата на СДСМ. Мицковски и по една година продолжува сѐ уште да сечи ленти на инвестициите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Мицковски од Штип повторно се обиде да направи ефтин пиар трик, повторно се обидува да прикаже како сопствен успех нешто што е резултат на политиките и инвестициите обезбедени од време во владата на СДСМ. Фабриката на канадската компанија Магна, која успешно работи повеќе од една година, денес е искористена за сечење ленти и лажно претставување како нова инвестиција. Како ќе им објасни Мицковски на вработените во Магна, кои веќе една година секојдневно одат на работа, дека нивната фабрика доправа ќе започне со работа?